Ljubavnična je koja nekoj se zaljubi. Koga samo nekoga še razgovaram i posle kojeg izlijezim, on saka da doznaš što smo zborali. Кога си симпатичен? Осекам дека уме тажа. Кога ќе му го погледнеш лисата, да знаеш дека е срекен, да знаеш дека е умен, да знаеш дека е изнервиран. Ги собивам играчките и куцките. Кога ќе завршам со играњето, треба да ги собивам. Ама порано мама не ги собираше дека бевме мрзливи. Да спијам само, не да гледам на телефон. Мама и тато да рекле порано да си одам, а јас сум останала покасно сум отишла. Независен си дека све си поправил, све си направил, све си градел. Си обликувам сама патики. Сами сам не визави, сами са вака на пижаме. Не ми текнуло. Епа некој ако ни направи дека нешто ни е грдо, нас не ни е гајле. Не треба да ги слушаш другите. Кога мислиш дека можеш. Кога си упорен нешто. Кога не можам да правиш ваги. Ако вежбаш, ќе научиш кога да правиш. Напишуваме домашно.